Општина Кочани го објави вториот оглас за оваа година со кој продава градежно земјиште во државна сопственост, а што е наменето за изградба на објекти за индивидуално домување, за викенд куќи на пониква и за стопанска дејност. По пат на јавно надавање се продаваат вкупно 10 парцели. Од нив, четири се за семејни куќи со просечна површина од околу 450 квадратни метри и се наоѓаат во населбата Текешински Лозја. Земјиштето за изградба на стопански објекти пак е лоцирано во местноста Драчевик, каде исто така има четири парцели со просечна површина од околу 1300 метри квадратни. Од општината истакнуваат дека заедно со градежното земјиште за домување и за стопанство, на граѓаните им се нудат и две парцели за изградба на викенд куќи на локација во планинскиот туристички центар на Осоговските планини. Просечната површина на секоја од нив е околу 600 метри квадратни, а почетната цена за сите 10 парцели е 61 денар за метар квадратен. Заинтересираните за изградба на куќи ќе можат да поднесат пријава до 4 декември. Оние пак што сакаат да градат стопански објекти можат да се пријават до 16-ти, а за викендички на пониква до 24 декември. Се очекува по продажбата на парцелите во општинскиот буџет да се слеат околу половина милион денари, со што локалната самоуправа ќе обезбеди дополнителни средства за реализација на годишната програма за уредување на градежното земјиште. Подетални податоци за условите за продажба на градежното земјиште во државна сопственост можат да се добијат и од објавата на веб страницата на Општина Кочани. Инаку, со последната понуда на државно неизградено земјиште, што беше успешно реализирана на почетокот од оваа година, локалната самоуправа на Кочани продаде седум парцели за индивидуално и колективно домување, како и три градежни плацеви за викенд куќи на пониква. При тоа беше остварен нето приход од околу 15 милиони денари.